даночни од систем мора да се промени. Бидејќи нееднаквоста во Македонија се создава преку даночниот систем и преку корупцијата. Тие се два клучни канали. И тие ако продолжат, не знам, 1% од населението ќе има може би наскоро 50% од доходот на Македонија. Али од богатството, кога би имале попис, како што треба, бидејќи пописот треба да утврди категоријата богатство, во која што не е само финансискиот капитал што го имаат луѓето, туку и куќи, и слики, и јахти, и бродови, и авиони и така натаму, тогаш ќе се види дека македонското општество е веројатно понееднакво од најнееднаквите држави во Латинска Америка, а од Америка ние веќе сме понееднакви според повеќе параметри. Но пописот фали за да видиме оваа другата, иако и кај оваа другата треба да погодувате бранилински аналитичар знае колку има проблеми за да се дојде до точна бројка. Видите, ниједна бројка во Македонија не е точна. Нема извори од кај што можете да направите стручни, компетентни, веродостојни анализи на кои што можете прилично да се подпрете со голема сигурност. Значи, даночниот систем треба да се промени, а ако се качат даноците на побогатите, дефицитот може да се намали и преку зголемени даноци. Значи не мора да остане истиот дефицит, бидејќи ќе знаеме тогаш кога ќе заврши оваа власт колку е одржлив тој долг и колку што има скриен долг. Пресметките тогаш ќе покажат дали и со кое темпо може да продолжи јавната потрошувачка. Дали може да остане со истиот процент во бруто домашниот производ, дали треба да се намали, најдобро е да не се намали. И во таа смисла тоа е во право. Но прашањето е што ќе може. Ако е доволно со промена на порискиот систем да се намали гепот и на тој начин ќе падне темпото, процентот на долгот во бруто домашниот производ, информацијата до јавните кредитори ќе биде позитивна, значи македонски ќе остане пожелна за кредитирање и така натаму, можеби ќе може да се преброди тој период. А нема многу простор, а особено нема да има веднаш година, две, три, после тоа, во буџетот, да се прават, не знам, поголеми преструктурирања, затоа што во последнава анализа на Меѓународниот монетарен фонд вели дека структурата на македонскиот буџет е најлоша во споредба со регионот. Тоа значи дека највисок процент на така наречени недискрециони трошоци, кои што мора да ги платиш едноставно, си создал обврски законски одлуки и така, мора да ги платиш. Највисок процент има Македонија. А ова приказката за развоен буџет, тоа е само приказка 9 години. Ако споредите колку реално се издвојуваат за инвестиции, за подтикнување на растот, ќе видите дека нема повеќе отколку во периодот додека беше другата гарнитура, другата политичка партија или другата коалиција на власт. Тоа се движи секој околу 8, 9, 10%, 11%, максимум до 12%, но не може да се види добро тоа затоа што не знаете што се тоа капитални инвестиции. Бидејќи има капитални инвестиции и капитални инвестиции. Некои помагаат на растот, некои само се викаат капитални инвестиции. И бидејќи тоа е нетранспарентно, јас лично не можам да проценам точно за до кој степен тука лудилото исто така постои, освен приказката. Е сега кај излезната стратегија. Што е мојот генерален став? Мојот генерален став ќе треба што побргу процесот на договарање за македонските работи да се прошири, да се симне. Кога елитите се договараат, они се договараат и прават компромиси меѓу нив. Тоа е неизбежно. Ако нема широка коалиција, политичкото однесување во Македонија нема да се промени така лесно. Сега и искрено да говорат другите потенцијални кандидати за власт. Кога ќе дојдат на власт, ако не постои тој притисок од граѓанскиот сектор, тие прво ќе почнат да се однесуваат слично или помалку слично или повеќе слично на оние претходно. Затоа што не постои општество демократско ако богатството е сконцентрирано во толку мал број на луѓе, ако одлуките се вршат во тесен круг, ако нема дисперзија на политичката моќ и дисперзија на економската моќ. Македонија го нема тоа. И затоа јас многу се радував на таа пролетна
наговестена револуција, политичка револуција, која што се случуваше на 5-ти или на 17-ти, граѓанскиот сектор били на 5-ти беше кулминацијата, а сада сама и други велат дека на 17-ти беше кулминацијата, најголемиот број, и мислев дека за прв пат во Македонија се случува политички граѓанин од поширки размери. И тоа требаше да се одржи со сите сили. И јас предлагам да се врати тоа. Ако е можно, и сите актери да се вклучат, зашто Груевски ќе падне само со најширока коалиција, и не само да падне Груевски. Треба се промени матрицата. Додека еднаш власт во Македонија не падне со притисок, надвор од така наречените институции, надвор од некакви избори регуларни, нема да извлечат политичките лидери полза. Македонија, само што да ви кажам, Македонија беше формирана држава од озбора. Во народно-освободителната војна учествуваше народот. Во изборот на системот не одлучуваше народот. Одлучиле тие горе. Кога читав декларацијата на АСМО, таму прочитав, тоа многу покасно, требало порано да ја прочитам. Таму прочитав две клучни одредби. Дека се гарантира частната собственост, приватната собственост, сега тој термин не се употребува, и се гарантира политичкото здружување. Наеднаш после 45-та, тие две клучни одредници на Асномската декларација ги нема. Имаме обшта, обштествување со и со земјоделското земјиште, и со задруги, така на комплетно, значи укинување на приватната собственост, и имаме суспендирање на политичкото здружување. Две клучни, два клучни столба за демократско. Тоа одлучил некој горе, и тоа што одлучил тој горе, народот ќе го прифатил како во Кина може да, како во СССР, како не знам, во целиот источен блок. Тоа се тоа. До 90-та година чекавме писмо од озгора, од Кито. Од озгора. Немаше. 91-та година не одлучи за промените овде притисок граѓански. Одлучи општиот контекст, што се случуваше, и одлучи она што тогаш ние рековме го единствената партија, и јас бев, немавме никакви петициоти. За демократски промени, за ваков систем и онаков, иако има многу мемуари со многу лаги, кои што ги читам на некои луѓе како нешто учествувале во некаков процес демократски во Македонија. Значи, повторно беше од озгора. И сега се се чека од озгора. И сега преговараат од озгора, и сега имаме на тоа од озгора, нај од озгора, еден човек кој што треба да ги смири македонските племиња за да тргне работата напред. А тој, кој што е од озгора, нај од озгора, тој има конфликт на интереси. И тоа е една од слабите точки во овој процес. Јас не го гледам во очи кога разговарам, Зоран го гледа и другите, но јас имам резерви. Австрија има многу капитал овде, тој има фирма која што е трета во тендерите за Скопје 2014. И јас до крај ќе видам со резерва во врска со тој процес. Окей, дај Боже да сгрешам.